9 часот 41 минута, време и за последниот разговор во саботното издание на Македонија наутра. Во утринската програма секогаш сме отворени, расположени за промоција на млади таленти од Македонија, особено кога станува збор за млади кои несебично и во полн сјај се представуваат себеси, но и нашата земја. Софија Петковска е 11 годишна ученичка од основното училиште 11 октомври од Скопје, која благодарение на својата љубов и посветеност кон пијаното, последниве години успешно се представи на меѓународните сцени и собра бројни награди. За незината музичка приказна, поврзана со пијаното, посветеност и љубовта кон инструментот, ова утро разговараме токму со неа, Софија Петковска, и незината професорка Марија Диманин Богоевска, професорка од Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луи. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро. Ќе започнеме најпрви со Софија, како што е редот. Софија, би сакал да ги запознаеме нашите гледачи како започна твојата приказна со пијаното, од каде се роди љубовта токму кон овој инструмент? Јас, како што знам, јас од многу мала сакам да пеам, да играм и сум сакала да свирам некој инструмент. И се запишав во основното училиште Илија Николовски Луи и таму идав на солфеж и требаше да изберам 3 инструменти и од тие 3 јас избрав пијано и јас се залюбив во тој инструмент од кога го видов, кога пробав да свирам и Што е на што те привлече кај пијаното? Зошто токму пијаното, изборот падна на пијаното? Бидејќи тој инструмент најмногу ми се допадна од сите што беа изборни и од кога видов мојата професорка се залюбив во нејза и Така, и колку време си дел од нижото музичко училиште Илија Николовски Луи? Јас сум таму од 7 години. Од 7 години. Тоа би значило некаде околу 4 години, така? Да. Одлично. И сега да ја слушнеме и професорката. Спомена Софија, на првата средба се влюбила во незината професорка. Од друга страна, се сеќавате ли вие на вашата прва средба со Софија? Дали веднаш можеше да се препознае талентот во неа? Така, јас навистина секој дете е посебна индивидуа и мислам дека првиот контакт е навистина пресуден кога нели се запознавам со учениците. После 27 годишно искуство кое што го имам во педагогијата, веќе од прв момент некако можам да препознам со кое дете би остварила добра комуникација. Софија беше многу ведра, со голем ентузијазам, со голема желба. Го памтам тој прв час и тоа ми остави навистина добар впечаток и мислам дека уште од самиот старт, од првиот контакт бев сигурна дека нашата соработка ќе вроди со плод. Софија, колку често посетуваш часови по пијано? Колку од своето слободно време одлучуваш да го искористиш токму за вежбање на пијано? Јас одам на часови 2 пати во неделата и дома секое мое слободно време го посветувам на пијаното. Што значи дека вежбањето на пијано не завршува само со оние два пати часа неделно колку што ги имаш во текот на една недела. Се сеќаваш ли на својот прв настап? Каде го имаше својот прв настап? Може би на училиште, на некоја приредба или сепак во музичкото училиште? Мојот прв настап беше на зимска како представа, нешто така и јас И верувам дека од тој момент многумина го препознаа токму својот талент. И сега, многу наскоро имаше шанса да се представиш и на светска сцена. Имено на 28 август во срцето на Менхетен, во Центарот на класичната музика во Њујорк, се одржа ревијален концерт, на кој што со своја изведба на пијано настапи токму и ти. Може ли да откриеме за каков надпревар стануваше збор? Тоа беше онлайн надпревар, 2 пати учествував и добив прва и трета награда и сега они ме поканија таму јас да учествувам и прекрасно се. За да го слушнаат твојот талент, да се уверат во твојот талент во живо. Професорке, ајде малку поконкретно за каков надпревар стануваше збор? Значи конкретно за овој надпревар што беше зборуваме во Америка. Значи тоа е интернационален надпревар, реномиран интернационален надпревар, базиран во Атланта, Соединетите Американски држави.
конкретно во таа сесија, бидејќи тој надпревар има разни категории во разни области на музиката и во разни жанрови се надпреваруваат, мислам дека и на месечно ниво. Софија се надпреваруваше во сесијата што беше за класична музика и токму во таа сесија имаше учесници од 52 земји во светот, со голема конкуренција. Стручното жири што ги ценеше, даде многу позитивни критики за настапот на Софија и од технички, од музички аспект. Жирито беше составено од еминентни педагози, професори по пиано и навистина беше задоволство да се учествува на еден ваков надпревар и задоволство да се освои прво место во светски рамки. Апсолутно честитки за освоените награди. Софија, со што се представи ти и какво беше чувството да се биде дел од овој надпревар? Дали беше ова твојот прв настап на голема меѓународна сцена? Да, тоа беше мој прв настап. Јас се представив со песмата Сонатина од Моцарт. И таму беше прекрасно, си поминав најубаво на свет. Имаше ли некаква трема пред настап и како најчесто ја победуваш таа позитивна трема? Јас немав трема. Немаше трема воопшто, браво. За секој поздрав е тоа навистина. И сега она што го знаме дека твојот настап на концертот беше проследен со огромен аплауз, што говори за твоето успешно представување на Македонија на меѓународната сцена. Спомена и професорката, имаше голем број на пијанисти, виолинисти, соло пејачи кои што настапија токму на сцената во Њујорк, меѓу кои што секако гордо се вееше и знамето на Македонија, што можевме да го погледнеме секако и од сликите, односно фотографиите кои што ни ги испративте. Какво беше од друга страна чувството да представуваш својата земја на еден таков настап? Чувството беше прекрасно. Бев горда што представувам мојата држава. Што е на што најмногу ти се допадна од целото учество на овој концерт? Претпоставувам дека успеа да создадеш нови пријателства, да оствариш нови контакти таму со твоите врсници? Да, највеќе ми се допадна што се запознав нови другари, што добре отсвирав мојата композиција и што многу убаво се поминав. Така. Колку признанија имаш освоено досега? Дали може би ги имаш броено и кој од сите овие признанија, награди кои што досега ги имаш освоено ти ја вака особено драга? Имам освоено награди на многу надпревари. Имам освоено награди на International Youth Music Competition. Ова што беше во Нью Йорк, 2 пати имам учествувано. Имам освоено награди на Angel Voice во Србија и имам освоено награда на надпревар во Франција. Говоревме околу оној познат фестивал кој што се одржа неодамна во Штип пред околу 2 недели, на кој што учествуваа пијанисти од повеќе земји. Би сакал да ни откриете за каков надпревар конкретно стануваше збор и колку се значени ваквите настани во промоција на младите музички таленти. Така, поточно на 9 и 10 септември Општина Штип беше домаќин на првиот фестивал за меѓународен фестивал за млади пијанисти, Piano Golden Talent, во организација на Интернационалното здружение за културен развој и едукација, Артфест, чиј председател е мојата драга колешка, магистар Марија Максимова од Штип. Инаку на овој фестивал учествува прво наградените ученици, пијанисти, кои добија највисоко рангираните, кои добија високи признанија на онлайн надпреварот, истоимениот онлайн надпревар кој се одржа минатата година. Сега би сакала да споменам дека на овој надпревар покрај Софија високи награди зема уште 2 мои ученика, тоа е Максим Николовски и Антонио Ивановски. Секако дека овој тип на надпревари многу важен за учениците, особено во изминат период, во пандемскиот период, кога тие онлайн надпревари нас ни причинуваа единствен мотив за да се финализира едно дело, да се прикаже, да се сними како видеозаписи, да се пушти на онлайн надпревар. Во таа смисла јас сум многу задоволна и среќна што во тој исклучително тежок период моите ученици успеа да остварат дури 18 меѓународни награди на вакви реномирани, престижни фестивали и надпревари за класична музика. И сега конкретно да се навратам за што ме прашавте за
Фестивалот во Штип, тој се одвиваше во 2 фестивалски дена, беа предвидени 5 рецитали, 2 концерти. На еден од концертите, како наградена, имаше можност да настапи и Софија. Се одржува во салата Безистен во Штип и Софија навистина имаше прекрасен настап пред штипската публика. Штипската публика уживаше во прекрасни изведби на навистина врвни таленти музичари од многу земји, како Полска, Чешка. Да, и верувам дека ваквите настапи ќе продолжат и во наредниот период. Софија, сосема накуса, кои се твоите следни предизвици на музички план? За што се подготвуваш следно во наредниот период? Јас се подготвувам со песната наполитанска песна и се надевам дека на уште еден прекрасен надпревар ќе учествувам. Благодарам за одвоеното време за гостувањето во утринската програма. За жал времето не гази, тука ќе треба да го завршиме денешниот разговор. Ми беше задоволство да бидам ваш домаќин на ова саботно утро. Софија, ти посакувам да продолжиш понатаму и верувам дека многу скоро ќе ги освоиш сите награди и признанија кога е пријавното во прашање. Вам, професорке, ви посакувам и понатаму да бидете пример и инспирација за многу генерации млади таленти кои што треба да го следат вашиот пат, но и за вашите колеги на кои што секако можете да им бидете одличен пример како треба да им се даде ветер во грб на младите музички таленти. Така, ви благодарам и на вас за поканата. Беше задоволство да споделам вака убави вести со јавност. Апсолутно, со сите нови успеси ќе се видиме ние во некоја наредна прилика.